Времето денес ќе биде променливо облачно, предпладне поделни кутлени со појава на магла или ниска облачност. Ќе дува слаб ветер, претежно од западен правец. Максималната температура ќе биде во интервал од 9 до 14 степени. Во Скопје денес сончево со мала облачност и со слаба магла која во вечерните часови и во текот на ноќта ќе биде со поголем интензитет. Максималната температура ќе достигне до 11 степени. Во текот на утрешниот ден, за време на новогодишната ноќ, времето ќе биде претежно ведро и тивко, а по котлините ќе има појава на магла и ниска облачност. Минималната температура ќе биде во интервал од минус 3 до 4 степени, а максималната од 9 до 16 степени. Во Скопје утре претпладне со појава на магла или ниска облачност, а преку денот претежно сончево и тивко. Минималната температура ќе се спушти до 1, а максималната ќе достигне до 11 степени. И во следните денови продолжува периодот на стабилно и претежно тивко време со релативно високи дневни температури. По котлините ќе има појава на магла или ниска облачност со променлив интензитет и пониски дневни температури. Особено топло ќе биде на повисоките места за време на викендот и во почетокот на следната седмица.